Дали знаете, газдите Австралија, Швајцарија, Германија, што работиме, дали вие знаете како не плаќат? Од тие 150 евра платата што ми е, и исхрана, и патни, и други трошкови што треба. Се од тоа. Толку вкупно. Што останат, колку глеса да, како винчанка што зимат исхрана по 2,5, рачунај ги 500 денари имам превоз, 2,5, 3, е од тие 9000, 3000, 6 на мене. А на колку време е вашиот тековен договор? Па мисля на 3 месеци. Многу се работи, многу, како да кажем, од надлежните викање, неиздржливо е, не може да се издржи така, што паузи треба да има, а нема. Не смееш да станеш. И така. Нема што да маш ми сега те, директор. Сите думат, работниците не. Секој сака, дума. Ко сме си сите таму куп, кај директор ојде само, директор кај саде. Само што продума една дума и готово, не смееш. Вика ти, оди си и готово, утре друго ќе најде. И затоа работниците не смеат да се побунат, седат, траат. А таква е кај нас криза. Па има. Да донесат работа, да се работи и да знаат и ништо ни плаќат газдите на нас. Да се знае да се работи, работникот сака да работи, али сака и да земе.